Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, придружуван од сопругата Маја Иванова, престојува во работна посета на Кралството Шпанија, каде учествува на 28-та годишна сесија на форумот Кран Монтана, што се одржува во Барселона. Како што информираат од кабинетот на председателот, темите на дискусија на годинашниот форум се фокусирани на производството на енергија, климатските промени, мигрантската криза, зајакнувањето на улогата на жената во општеството и можностите за соработка на Медитеранот, Африка и Блискиот Исток. Иванов се обрати на официјалната сесија на отворањето на форумот на тема «Каков свет за еднината? Стратегии за стабилност во непредвидлива средина, кон нов начин на управување». Република Македонија е школски пример кој го илустрира денешниот непоредок во светот, а ќе ви објаснам и зошто. Во случајот со мојата земја, воопшто не се почитува меѓународниот договор склучен со една наша соседна земја, а кој создава меѓународноправни обврски. Како тоа да не е доволно, имаме и пресуда на Меѓународниот суд за правдата во Хаг, која сите ја игнорираат, не бар не постои. Председателот Иванов посочи и на начинот на кој Република Македонија се справи со мигрантската криза, кој како што оцени, бил успешен. Македонија направи многу за безбедноста на Европа, а се уште се третира како трета земја, па дури и пристапот кон одредени безбедностни инструменти на Европската Унија ни е ограничен, иако станува збор за платформи за размена на податоци во корист на целиот континент. Македонија е пример за тоа како една земја може да биде предмет на двојни стандарди кои се граничат со лицемерие. И покрај се останувам оптимисти, се надевам дека Европската Унија и НАТО, како и земјите од нашиот регион, ќе извлечат полуки од овој погрешен пристап кон Република Македонија. Утре на форумот Кран Монтана, на сопругата на македонскиот председател Маја Иванова, ќе биде доделена наградата Златен медал за нејзините активности, проекти и иницијативи од хуманитарен карактер.